Желбата за TikTok популярност доведува во опасност човечки животи во Македонија. Последниот пример е ова пукање со калашников. Видеата со користење огнено оружје, лудување со автомобили станаа секојдневја нова апликација од страна на корисници од Македонија. Еден од примерите е во Тетовско Боговиње, видео по кое 39 годишен маж кој помагаше на дете да пука од пиштол доби кривична пријава. Но овој случај за жал не е единствен. На ден пред новата година на апликацијата TikTok беше објавено видео од скопската наслаба Топанско поле, каде меѓу многуте луѓе има еден што пука во воздух сред бел ден. Социјалните мрежи вријат и од други видеа каде се користи огнено оружје, а се тврди дека се направени во Македонија. Веќе бевме сведоци на лудување со автомобили, како што беше примерот на скопскиот плоштад, каде машот Скопско Рачиново лудуваше со своето Бентли. Бевме сведоци на избегнување метеж во сообраќајот, возејќи по велосипедска патека. И во двата случаи, за такво нешто, и двајца се пофалија на TikTok, а со лудување со автомобил се пофалија тиктокери од Тетово и Радовиш. Инако апликацијата TikTok во текот на 2020 година стана планетарно популарна, пред секој младата популација во текот на летово имаше обвинување дека оваа кинеска платформа ги злоупотребува информациите на корисниците, па имаше барање за укинување на апликацијата.